патот на заздравување. Делегација од Гетерборг ќе ги сподели своите искуства од пожарот во Шведска со жителите од Кочани. Седумчлена делегација од Гетеборг ќе биде во Кочани од 16 до 18 јуни годинава и ќе ги споделат своите искуства 27 години по пожарот во Шведска. Ќе присуствуваат тим од социјални работнички, пожарникари и преживеани од пожар кој се случил на 29 ноември 1998 година во Гетеборг. Во тој пожар загинале 63 млади лица, 213 биле повредени, на забава на која присуствувале 375 лица во простор наменет за 150. Во тридневните активности се предвидени споделување искуства, отворени и затворени сесии и јавна панел дискусија. Настанот е поддржан од страна на Општина Кочани и Супорт Кочани. Две лица, тогаш на возраст од 17 и 19 години, го преживеале пожарот, но загубиле многу блиски, пријатели и роднини. Денеска работат како социјални работници, односно експерт за управување со кризи. Дел од тимот од Шведска се и пожарникари, кои ќе споделат искуства од тогашниот пожар во Шведска.